Да, се враќаме во студиото, како што најавивме, тука со нас е професорот Драган Даниловски, епидемиолог, меѓу останатото и поранешен министр за здравство. Професоре, добре дојдовте во студио 10. Благодарам на поканата. Добро ве најдов. Причина за оваа емисија се вашите јавни пишувања за состојбите на здравството. Вие пишувате јавно, ги објавувате тие на социјалните мрежи, во медиумите, пишувате за повеќе сегменти во здравствениот систем. Ајде да почнеме со оно што е, да речеме, некако најактуелно, тоа е состојбата со COVID, или состојбата со COVID, како што јавува Институтот за јавно здравје, или како што ја интерпретираат дел од медиумите. Имено повторно сега имаме информации во јавноста дека имаме колку имаме заболени од COVID и колку починале од COVID, барем така се пренесува. Но вие укажавте дека сепак тука треба да се внимава на финесите, дека не е тоа така како што се прикажува. Да, прво би кажал дека тоа инсистирање да се соопшти дека, еве да речеме за последна информација, не знам, 57 дека заболеле во последната недела. Не знам од кој до кој датум, според Институтот за јавно здравје. Па прво таа информација не е точна. Заради тоа што тие 57 се евидентирани, идентификувани врз основа на некој број што е тестиран. Меѓутоа јас тврдам, еве хипотетично, дека не се 57, можеби се 5700, што никогаш имале симптоми, но никогаш не им паднало на памет да се тестираат. Така што таа бројка што се соопштува е дефинитивно, би рекол, нерелијабилна, неверодостојна. И практично само внесува немир и дезинформација кај населението. Некој кој што е загрижен ќе си рече, аха, чекај 57, па не е тоа многу. А некој пак друг ќе рече, аха, кријат, или исто така ќе си го каже она што јас го спомнав, дека тоа е веројатно само еден дел, врв од леден брег, кој знае колкав е всушност како вкупна маса. Така што таквото бесмислено е таквото информирање, бидејќи пак ќе речам не одговара на вистината. Од една страна заради неточноста, односно заради релативноста на таа фреквенција што се соопштува. Од друга страна, важноста на коронавирусот, на ковидот како болест, веќе не е таква каква што беше пред 2-3 години. Значи, помина најстрашното, вирусот веќе не е тој кој што беше, тој се свикна на нас, на човекот, како човечка популација. Ние на него се свикнавме, тоа е таа една еколошка адаптација меѓу два живи вида, еден микро и еден макро вид, човекот. Ние се изадаптиравме едни со други, исто како со другите вируси што предизвикуваат респираторни инфекции, настинки и така натаму, и други кои што предизвикуваат и други заболувања, сипаниците да кажеме. И едноставно нема што понатаму да се потпалува некој оган во јавноста, вештачки да се тонизира некоја психоза, да се турка, да се напнува народот, простете тој збор што ќе го употребам. И јас не знам со која заднина е тоа. Да, а во исто време, например, немаме исти такви извештаи за заболени од грип, да речеме, или од разните типови, подтипови на грип, иако знаеме дека за хронично болните тоа е исто опасно, ајде да речеме. Па сигурно, знаете, практично грипот и ковидов се на некој начин во исто рамниште се во однос на тежината на клиничката слика, во однос на важноста, во однос на начинот на ширење и така натаму. Кога ќе дојде сезоната на грипот, ќе почнат да соопштуваат, да се разбереме. Меѓутоа, јас нешто друго ќе прашам. За здравјето на децата, да кажеме, ковидот воопшто не е битен. Страдаат постарите генерации. Кај грипот до 5 години и постарите генерации. Значи, грипот е пострашен за децата отколку ковидот. Од секогаш ковидот децата го поминувале лесно. Но има нешто друго. Никој не соопштува, а за тоа има евиденција, брисеви се земат, никој не соопштува колкава е бројката, да речеме, на стрептококни ангини, на изолирани
стрептокок пиогенез во грлото на деца школски во градинка што одат, бидејќи тоа е стрептокок бета-хемолитичен, група А, цело пол назив му е, популарно стрептококус пиогенез се вика, предизвикува гнојни ангини кај децата, ама не мора, може само со црвено грло да оди. Зошто го спомнувам? Зашто тој стрептокок е непредвидлив во еден помал број процент на случаи, може да предизвика ревматска треска. А ревматската треска може да предизвика трајни оштетувања на ревматски оштетувања на срцето, ревматски мани, така наречени, на срцето. И зошто никој, да кажеме, не соопштува колку стрептококуси се изолирани. Еве велам, од медицински аспект, од аспект на здравјето на децата, таа бактерија е многу позначена отколку ова со ковидов, сега што го Да, а кога сме кај ковидот, имаме и вие реагиравте на тоа зошто се известува дека има толку и толку починати од ковид. Да, тоа е една интересна работа. Мислам дека се должи на едно, да речам, сигурно нема намерна некоја заднина. Мислам дека тоа така се интерпретира онака како што се соопштува од институциите. Институтот за јавно здравје ги добива податоците од Државен завод за статистика, тие ги добиваат бројките од подрачните заводи, а креатори на податоците, значи оној кој што во потврдата за смрт ќе напише умрел од ковид или со ковид, се докторите на терен кои што ја утврдуваат смртта. За жал, ние немаме мртво проверителна служба организирана. Порано имаше. Например, во странство имате во коронер, така наречен, еден мртво проверител кој што е единствено надлежен да дојде и да утврди смрт. Ние такви имаме во Бутел, АД Бутел, овластени се да утврдуваат смрт и да пополнуваат потврди за смрт од хитна помош, односно од домашна посета и сите што работат на клиника. Сега јас, бидејќи сум имал работа и сум имал увид во тие потврди за смрт долги години, тврдам дека 90% не ги знаат принципите како се пополнува. Или со други зборови, ова со и од. Да. Едното од ковид ќе се напише ако навистина ковидот бил основна причина за смрт. Ако ковидот бил непосредна причина за смрт, ама во заднина имало основна причина некоја друга болест, малигном некој или кардиоваскулно заболување, а ковидов само ја забрзал смртта, тогаш имаме значи два поима, основна и непосредна причина за смрт. Непосредната е лесно да се утврди, основната бара малку познавање на медицина подлабоко, бара, ако сакате, една посветеност поголема, ангажман во смисла на анализа на медицинската документација на починатиот и вештина и познавање на медицина, пак ќе повторам, да се одбере која причина, односно која болест од постоечките кај починатиот, значи тие коморбидитети, е најверојатно може да се одбере како основна причина за смрт. Ако не може, ако се тоа, да кажам, лесна форма на заболување, тогаш ќе се пише ковидот, ама и ќе биде од ковид. Инаку во секоја друга варијанта ќе биде со ковид. Значи, умрел тој од некоја основна причина од друга природа, а ковидот, бидејќи е присутен, е асоциран со смртта, односно ја забрзал смртта и се вели со ковид. Да, добро. Да преминеме на оно што вие го опишавте, ајде да речеме во две колумни, едната е лет во место. Во неја пишувате за некои работи кои се однесуваат на функционирањето на здравствениот систем, па така велите дека од јавно-здравствен аспект седиме на буре барут. Малку да навлеземе во проблематиката со ова едно генерално прашање. Зошто седиме на буре барут?
Па конкретно седеме на булеварот во смисла на опфатот, нискиот опфат со имунизација, со вакцинации на децата. Значи, задолжителните вакцинации кај децата од сите заразни болести се под 95%, колку што е потребно за да се спречи појава на, односно да се минимизира ризикот од појава на епидемија на тие заразни болести. Особено тоа е значајно кога станува збор за морбилите или детската малата сипаница, затоа што тоа е најзаразна болест на планетава. Еден заразен пациент заразува други 16 до 18. Ковидот беше 5-6, 1:5-6 да речеме. Значи, извонредно заразно заболување, кое што и не е така бенигно, затоа што, нели, велат некој, па ќе го однесам детето да се зарази, па да си ја помине работата. Да, најчесто така прават родителите. Да, така прават, меѓутоа не се свесни за ризиците. Значи, деца кои што ќе прележат болеста, иако негде 15-20% има ризики пневмонија да добијат, некаде 1-2% и воспаление на мозокот, ама тоа не е ни толку важно. Важно е дека постои една така наречена доцнежна, задоцната компликација, која што може да се јави и се јавува, порано се мислеше дека е 1 на 10.000 случаи, ама испадна дека се јавува и многу почесто, 1 на 1000, 1 на 600 дури случаи. Тоа е зашто доцнежна, зашто после минимум 7 години од прележувањето на морбилите, а може и после 10 и после 15 години и повеќе, значи децении да поминат, може да се јави воспаление на мозок, просто речено, стручно се вика постморбилозен, значи после морбили, постморбилозен субакутен паненцефалитис, воспаление на сите делови на мозокот. Смртноста е исто како кај беснило. Овој паненцефалитис, смртоносен како беснило, се јавува само, рековме со која честота, што не е ни толку ретко, само кај оние што прележале морбили, макар и лесно. Кај оние што ќе се вакцинираат со вакцина против морбили, такво нешто нема. А приказките дека предизвикувала вакцината аутизам, што потекнува нели од еден несреќен случај во 1998 година, кога еден гастроентеролог, дури не е ни педијатар, Ендрю Вејквилд, објавува фалш труд, исконструиран, кај што тврди, наводно, а сето тоа во договор со адвокати на родителите на тие дечиња што ги опишува, значи опишува 12 деца биле, не биле многу, опишува, лаже всушност, дека добиле аутизам после примање на вакцина против морбили. А се договори со родителите да поделат таму тие оштети што ќе се добија. Од тогаш има 15.000 најмалку трудови кои што докажуваат дека вакцината, велиме стручно, не е асоцирана со настанување на аутизам. Професоре, како да се бориме против ова? И скоро зборуваа надлежните за овој проблем за нискиот опфат на вакцинација. Интересно е што тој опфат е понизок во Скопје отколку во внатрешноста, тоа беше нешто што малку ги изненади граѓаните, но еве сега зборуваме како системски ова да го решиме, бидејќи цело време ми се чини дека имаме некакви натегања помеѓу властите, здравствените власти и родителите, но никако не успеваме некако да се ставиме во колосек. Па видите, кога народот ќе изгуби доверба во системот, нема сила која што за кратко време таа доверба може да ја врати. Таа доверба, знаете, а дел од системот, тука јас се можам да кажувам, треба тоа во училиште, кампањи и така натаму, треба медиумите да учествуваат. Па имаше еден проект тамо некаде на почетокот на 90 крајот на 2022 година во организација на УНИЦЕФ и финансирано од USAID проект
што се однесуваше за справување со погрешни информации и како да се врати до вербата кон имунизациите, кон вакцините, кај што учествува и Институтот за медиуми, мислам така се вика. Требаше заеднички некакви активности да бидат. Овие меѓународни агенции, хуманитарни, си ја завршија работата, направија анализа, ги кажаа слабостите, кажаа што треба, препорачаа, значи, мерки, и некој сега тоа требаше да го спроведе. Не може тие да го спроведуваат, треба некој од овде да земе тие препораки, да ги преточи во оперативни активности, оперативни мерки, да ги операционализира и да ги реализира. Откако ќе ги реализира, да ги евалуира ефектите. Да се процени колку тие мерки вродиле со плод. Затоа постојат, се дефинираат индикатори. Што ќе следам јас, да видам како ќе се менува, за да проценам дека ако на подобро се сменило тоа, да кажеме опфатот со вакцинации, или нивото на расположение кај родителите околу вакцините, значи има опипливи параметри за квантификација на ефектите и за нивна процена. Такво нешто нема. Такво нешто нема. Опфатот и понатаму е низок. И сега тука се поставува прашање, па што ќе ни се нам, хуманитарни организации, повеќе од 30 години, нели, тука се меѓу нас, третирани сме, штом се тие тука и даваат хуманитарна помош и експертска и секаква друга. Значи, ние сме во ниво на Сомалија, Руанда, Заир. Порано се велеше како во Африка, но веќе и во Африка има земји кои се понапредни од нас. Овие земји се Дибидус, Сомалија, да речеме, Дибидус, Руанда исто така. Значи, уште тоа може за Нигерија се каже, они се окей. И сега, значи, третман имаме на таквите тие заостанати африкански земји. И има еден, уште нешто ќе кажам, има еден Нобеловец за економија од 2015 година, Ангус Дитон се вика, кој што вели дека хуманитарната помош, да, навистина помага во моментов на краток рок во однос на сиромаштијата, во однос на снабдување со вакцини и така натаму. Меѓутоа, на долги патек знае да биде опасно тоа, зашто доведува до еден вид заглавеност. Се врзуваме патолошки за хуманитарната помош. Зависност. Еден вид зависност и практично се инвалидизираме, се онеспособуваме да се потпреме на собствени сили. Па дури тој Дитон, тоа може и да се најде каде тој го има кажано, дури во овие земји што ги спомнав, е врзано и со зголемена корупција. Тоа што го дават како хуманитарна помош, го употребиле владите за разни коруптивни дејанија. Океј е, значи, хуманитарната помош и помошта на овие меѓународни организации, во принцип. Извонредни се нивните анализи и препораки, ама, како што реков, тоа некој треба да го преточи во дело и ефектите од тоа дело, од тие дејанија да ги евалуира. Но никогаш не можат било какви анализи, било од УНИЦЕФ, било од USAID, било од Светска здравствена организација, да проценат нешто друго. Никогаш тоа нема да го идентификуваат. А тоа е, и ова е всушност најважната причина според мене за толку долгорочно траење и обстојување на недовербата кон вакцините, тоа е вакциналниот скептицизам, ќе го речам, нема да го крстам антиваксерство, многу грубо е, скептицизам. Скептицизам кон вакцините од страна на огромен број доктори. Особено матичните, кога велам матичните, не мислам само на оние од општа медицина, туку сите што спаѓаат во
што можат да бидат избрани доктори, и педиатри, и школска медицина, пардон, медицина на трудот, и училишна медицина, и гинеколози дори. И педиатри, не знам дали ги спомнав. Значи, постои една, особено откако настана ковид пандемијава и сите оние контроверзи со Pfizer и Модерна вакцините, РНК вакцините, до таа мера одредени доктори покажаа неумење да препознаат, непоседување на способност, интелектуална можност да препознаат исправна од неисправна информација, смислена, тенденциозна информација што кокетира со теорија на заговор, од една страна, и вистинска научна информација, што е тоа шокантно, би рекол. А се сметаат за интелектуалци. Знаете, разни видеа на YouTube, не знам, разни антиваксери и така натаму проповедаат, и овие... Но проблем е што кога тие тоа го прават, тоа е некаков авторитет за граѓаните. И кога антиваксерство, пардон, скептицизам вакцинален, ќе постои меѓу оние кои што имаат света, би рекол, вака малку патетично, професионална обврска, да ги едуцираат, да ги просветуваат граѓаните што се запишани кај нив, тие се, да ги наречам така, пастири, имаат свое стадо. Тие треба да го моделираат, да го едуцираат, да го просветуваат, да се грижат за него. Основната мисија на матричните доктори, има една англиска вика, не е to cure, не е да лекуваат, иако и тоа го прават. Основната мисија е to care, да се грижат за нив, да ги вардат. И тие како го прават тоа, јас лично сум бил сведок, кај што мајка ми рекла, па докторот ми кажа, слушај, па подобро не го вакцинирај, почекај нека проговори детето прво. Кој проект на УНИЦЕФ, Светска здравствена или не знам која агенција, или било кој научен експерт да се појави со 300 аргументи, кој има ли сила што ќе може тој родител да го разубеди дека докторот негов тоа што му го кажал не е вистина. Оди на терен да го вакцинира детето. Разбирате, се извинувам вака малку по-колоквијално се впуштив да експлицирам, ама навистина ова ме вознамерува и не можам тоа да не го искажам вака малку. Ние професора ги имаме институциите. Значи почнувајќи еве да ги исклучиме меѓународните организации и агенции. Си имаме и Министерство за здравство, и Институт за јавно здравје, и Центри за јавно здравје, и институти, и медицинскиот факултет. Значи имаме институции, но ми се чини како да фали само прво план за делување и координација. Како да е се некако пуштено така да се случува само по себе. Точно така. Распасана команда, баши бозук, што би се рекло вака народски. Видете, постои нешто што се вика Национална стратегија за имунизација. И направена е, изготвена е за период 2012-2020 година. 12-20. За една стратегија да може да се имплементира, потребно е да се направат, таков е редот, да се направат акцијски планови. За оваа стратегија, на таков план има само за периодот 2012-2015 година. Што е направено, кои се ефектите, што е спроведено според тој акцијски план, јас не знам, ама според ефектите на терен, според тоа дека што го гледаме дека довербата во вакцините се повеќе опаѓа, односно опфатот, тоа се гледа и по опфатот со имунизации, значи дека практично ништо не е направено. Зошто акцијски план не е изготвен и за периодот 15-20, никој не знае. Од 20 навака немаме таква стратегија.
на еден собир на УНИЦЕФ и нашиве здравствени авторитети беше кажано дека е во изготвување. Океј, ќе ја изготват. Ама знаете, хартија трпи се, велат. Можете што сакате да напишете. Ако тоа не се реализира, тоа е мртво слово на хартија. И сега тука да продолжам. Според член 248.в од Законот за здравствена заштита, постои и формирана е во април 2021 година Национална комисија за имунизација. Таа комисија е платена. Председателот има функционерски додаток, месечен. Сите други исто така. Има то врска, според истиот тој член, еднаш месечно минимум да се состануваат. И меѓу другото, да не цитирам сега која точка е тоа, од истиот член има то врска да ги запознава, да ги едуцираат здравствените работници и јавноста, значи и здравствените и јавноста за потребата и предностите на имунизацијата генерално. Што има основна работа? До сега тие се во илегала. Нека ми биде простено, ова јавно го кажувам, ама тоа е така. Значи, ако имаме национална стратегија, ако имаме од хуманитарни организации, УНИЦЕФ, Светска здравствена и така натаму, имаме заклучоци, препораки, имаме анализи со посочени слабости и така натаму. Ако сето тоа го имаме, сето тоа е на купче, ама сега треба некој сето тоа да го собере и да го среди. Тоа е Националната комисија за имунизација, за тоа таа постои. Не може министерот тоа да го прави, затоа има комисија. Независно од министерот, автономно таа има право да функционира. Не е ексклузивно стручно советодавно тело, како што е, да речеме, Комисијата за заразни болести. Тоа е само интерно советодавно тело на министерот, не се состанува без да го иницира тоа состанување министерот лично. Комисија за имунизација, национална, независно од се автономно се состанува и го информира министерот за своите согледувања. За да може министерот да донесе информирана одлука. За тоа постојат тие стручни тела. И тоа не го прават. И тоа не го прават. И бидејќи не го прават, тоа е одговор на прашањето односно констатацијата што ја направите дека имаме хаос. Да, добро, преминуваме на работата на институциите, по-генерално на здравствениот систем. Тоа е дел од вашата друга колумна за слободниот пат на здравството. Таа напишавте во еден символичен момент кога почна да функционира новата влада, еве како еден, можеме да кажеме, еден советодавен сегмент за тоа што според вас би требало да се направи, да се подобри. Има, тука е многу пошироко офатена работата на системот, значи еве пишувате и за корупцијата, и за одливот на здравствени работници, и за начинот на вработување на раководни позиции и така натаму. Мислите ли дека ова на некој начин ќе почне да се имплементира, можеби? Гледате ли такво нешто? Знаете што? Мерит системот и ако би требало да се применува при избор на кадри не само во здравството, секаде. Меѓутоа, ние сме толку оптеретени, толку имаме баласт од минатото, кога од секогаш во коалицијските влади која коалиција како ќе дојде на власт, така си го дели пленот кој што го освоила, нели? Освојуваш ти власт и делиш плен. Еден добива толку, друг толку и така натаму. Вака вулгарно може би звучи, но тоа така е во современиве демократии кога постојат коалицијски влади и не можат поинаку да бидат. Во некои развиени земји из Европа постои правило кога ќе дојде нова политичка опција на власт, не смее да смени повеќе од 5%
од раководните, клучни раководни места низ клучни ресори во државата. 5% само. Ние комплет менуваме се. Добро. Комплет менуваме се. Кој како дојде своји луѓе става, дали бил или не бил според нели мерит системот со да кажам така потребно ниво стручно за да биде на тоа место, се покажува дека не е тоа најважно, битно е да е партиски послушник и јас мислам дека ние од тоа проклетство, така ќе го речам, нема да се ослободиме можда нареди 50 години. Да, тоа го докажуваат и скандалите кои се случуваат во здравството, нема да ги набројуваме, наназад ги има доста, но интересно е што здравствениот систем, за разлика од другите сектори, рече се секогаш, без исклучок, прв човек на тој систем е човек од самиот систем. Значи, лекар, медицинско лице, така е било секогаш. Наназад, ваши колеги секогаш раководат со Министерството за здравство, што не е случај со другите министерства, еве да речеме за одбрана или така натаму, каде што тоа и не мора да биде така. Имаше и правник, Тодоров беше правник. Да, еве, го заборавив, да. Тоа е можеби исклучок, Никола Тодоров е исклучок можеби од правилото. Значи, ако луѓето секогаш доаѓаат од внатре, еве како и сега актуелниот министер господин Таравари, тие ги знаат состојбите, знаат што се случува и очекувате дека кога ќе дојдат на чело на министерството, дека бидејќи знаат однатре како е, дека ќе почнат да делуваат во вистински правец. Но еве не зборувам за Таравари конкретно, току за нас, за сите, но тоа не е така. Зошто тие луѓе кои доаѓаат од здравството ги знаат проблемите, потоа не делуваат како што треба? Па видите, конкретно Таравари, и не само Таравари, сите други, никој не дошол на местото министера да бил злонамерен. Сите се со добри намери. Таравари особено, бидејќи актуелен. И на времето сме контактирале првиот пат кога беше министер во врска со стратегија за здравство и така натаму. Значи, меѓутоа, на секој министер, јас сум бил, па и од собствено искуство зборувам, не можам јас да бидам експерт и за фармација, и за фармакологија, и за лекови, и за отрови, и за, не знам, за градежни работи, за инструменти, рентген апарати и така натаму. Си прибирам експерти кои што ќе ме информираат исправно, ќе ме советуваат, правници квалитетни, што ќе ме советуваат што е најисправно да се донесе како одлука. Односно, идејата министерот ја знае, ама за да се преточи во конкретна мерка, конкретните патишта, му ги предлагаат експертите. Ја не сомневам дека и сега во министерството има такви експерти. Меѓутоа, во сите досегашни влади недостасувало едно нешто и тоа во Законот за здравствена заштита овој актуелниот го има, дека треба да се имплементира. А тоа е оно што го зборувавме и за почетокот со ваксините, со хуманитарни организации, дека треба да се евалуира работата на одредени сегменти во системот. Да се евалуира работата на поединци, да се евалуира квалитетот на здравствената заштита, што ја пружаат одредени институции. Во Законот за здравствена заштита, новиот, постои член 235, па од 235 до 239 членовите се однесуваат на потребата да се воспостави систем за проценка, за оценување на квалитетот на здравствените услуги на институциите и на докторите. Затоа треба секоја здравствена организација да има формирана комисија за квалитет на здравствените услуги. Јас прашувам има ли? Мислам дека нема. Понатаму, значи, ова е нешто што може на секој министер да му помогне да го примени законот само. Постои, веќе напишано е. Постои напишано, изволте, применете го.
Затоа што, ако, еве, овој момент од законов, овие членови, 235 до 239, ако се применат, па тогаш имате вие алатка да процените кој работи, кој не работи, кој чини, кој не чини, и тогаш паѓа во вода. Дали е некој партиски војник, не е партиски војник, јас те ценам колку ти, каков ефект имаш постигнато во работа, те евалуирам колку вредиш. Според членот 235 вели тамо, на секој доктор треба да му се евалуира 10% од здравствените услуги. Значи не комплетно да го снимаш, туку 10% од направените услуги, значи по случаен избор да му ги евалуираш колку се задоволни пациентите, колку е успешна терапијата и така натаму. Затоа е потребна програма, секоја здравствена организација да направи и да дефинира критериуми, односно индикатори. Кои индикатори ќе се употребат за таквата евалуација, што ќе се следат, нели? И за тоа да го информираат треба министерот, односно Агенцијата за акредитација. Има и нешто друго. Член 239 А. Од А до Г. А, Б, В, Г, Д, Г. Колку членови се? Законот, значи, во тие членови предвидува да се воспостави систем на следење, за стратешко планирање и менеджмент и да се воспостави план за така наречено урамнотежен план на постапување, на тоа колку си успешен, баш така, на таа успешност, или англиски balanced scorecard. Balanced scorecard. Таквиот тој план за пополнување на картичка со резултати, преведено буквално, треба да се направи за секоја здравствена организација, а во врска со стратешките цели на Македонија. Ова може би на некому ќе му наликува на она фамозно плаќање по учинок на министерот Тодоров, што го спомнавме. Меѓутоа, за да бидат познати стратешките цели во здравството, во државата, потребно да има стратегија за здравство. Ние стратегија за здравство имаме направена за период 2021-30. Ардома таа може да се најде, вај да не ја тргнаве сега, на сајтот на Министерството за здравство. Нема акцијски план за нејзина реализација, значи мртво слово на хартија, нема акцијски план. Значи нешто што ќе послужи како сет алатки за нејзина примена. И ја немаше во листата на приоритетни стратегии на владата, на претходната влада. Дали предпоставувам дека министерот размислува за стратегија, знам дека му е тоа една од главните цели, откако претходно овие пожари ќе ги изгаси, како што самиот кажа. Меѓутоа, дали сега нова стратегија ќе се прави, или оваа само ќе се ажурира и ќе се ревидира, бидејќи е направена одамна, уште 2021 година, јас не знам. Веројатно е добро да се ажурира. Но нешто друго е потребно. Таа мора да стане, да добие статус на устав во здравството, устав во наводници. За да стане устав во здравството, што значи како која влада дојде, така да биде обврзана да се држи до тој устав здравствен. Ама за тоа да може да функционира, таа стратегија мора да биде донесена на ниво на собрание, а не на ниво на влада. Зашто ако се носи на ниво на влада, тогаш како која влада дојде, така сменија стратегија и тргни од пола. Да, добро, еве, за да не биде се така црно, може да поздравиме дека добар потек што се направи укинувањето на економските директори. Тоа е нешто што се бараше многу долго, иако сега слушаме одредени информации дека дел од истите економски директори се вработуваат како советници од постојните, не можеме ние да поминеме без тие некои мани, но во ред, ете, тоа е потек во вистински правец.
Но ми се чини дека се тоа што вие го зборувате, и за стратегијата, и да се донесе, и во собрание, и да се имплементира, дека главен проблем е сепак потоа доаѓаме до партизацијата, дека назначувањето на кадри подобни по партиска линија секогаш ќе биде главен проблем за да се надмине Па тоа ви реков, јас мислам дека тој проблем наредни 50 години. Сега вака карикирам, нели? Може и 100. нема да се реши. Таков ни е менталниот склоп. Како популација, така сме навикнати. Без тоа не може ништо се спроведе, да. Ама ние леп нема да јадеме, ама ние партиски ќе се поделиме, знаете. А дома леп нема да имам да јадам. Мислам, таков ни е ментумот. И треба време за да еволуираме во на некој левел плюс. И него сакам да кажам дека ова со функционирањето во овој хаос, да го наречеме, за да биде системот одржлив, со помош на ограничени ресурси. Некаде минатата година мислам дека приходите на фондот биле 700 и нешто милиони евра. Во денари не знам колку милиарди е тоа. Со тие пари може одлично здравство да се направи, само ако домаќински се алоцираат, ако добро се распределат. Ние имаме систем, од секојаш сме имале болнички ориентиран, hospital oriented. А всушност треба да биде обратно. Треба да биде амбулантски ориентиран или ако сакате ориентиран, превентивно ориентиран. Затоа што примарната здравствена заштита, матричните доктори кај што се, тоа е најефтиното ниво. Тоа е првиот контакт на граѓанинот, не пациентот, со здравствениот систем. И таму треба 80% од сите здравствени потреби на населението да се задоволуваат. Тие потреби не се ексклузивно лекување на нарушено здравје. Тие услуги што таму треба да ги добие граѓанинот, примарно треба да бидат просветителски. Матричниот доктор, независно дали е општо лекар, педијатар или училишен или гинеколог, мора основен алат, основно средство за работа мора да му бидат гласните жици. Не скалпел, не стетоскоп, гласните жици. И по некоја насмевка, знаете. Значи, мора да беседи, мора да едуцира, мора да го подучува матричниот доктор, граѓанинот, за тоа како самиот да си го сочува здравјето. Ако го запознае со одредени фактори на ризик, како да правилно да се храни, како здраво да живее и така натаму, да не комплицирам. Меѓутоа, доаѓаме до тоа дека примарната здравствена заштита треба да се оснажи, затоа што таму е најефтини се услугите, а тоа за да се направи, треба некои работи да се сменат. Прво, капитациите да се зголемат, да има поголема мотивација, и второ, да се инсистира оној дел што е во целината, во целоста на сумата која што се исплаќа од фондот, 70% е фиксен дел, капитација, и 30% е променлив или варијабилен дел. Тој варијабилниот се исплаќа 30% за исполнување на одредени превентивни мерки и цели. Така е тоа речено. И сега пазите, значи се однесува тоа на кардиоваскуларни болести, на диабетес, на бубрежни заболувања, деформитети на скелетот и така натаму. Меѓутоа, индикатори, критериуми за да ги добиете тие 30% од фондот не се каков успех сте постигнале вие со тие едукативни активности во врска со хроничниве болести што ги спомнав, туку само формално да прикажете дека, да речеме, сте одржале, измислувам, 12 едукации таму и таму, со толку и толку посетители за хипертензија
И толку. И само за тоа треба писмен доказ да поднесете за да ги добиете парите. Ама никој не прашува, односно не бара да се поднесат докази колку тие едукации вродиле со плод. Колкумина од тие што дошле на едукација со висок крвен притисок, колкумина од нив го регулирале. Да речем. Или не добиле мозочен удар и така натаму. Значи, тука ако се смени нешто, веднаш ќе се зголеми важноста на примарната здравствена заштита, ревматични доктори и велам, ако 80% од се што од вкупно сите што доаѓаат сега во болничко лекување, особено во клиниките, 80% ако се повлечат во примарното ниво да се излекуваат, замислете овие 20% како ќе изгледаат, која ниво на помош ќе добијат на високите нивоа. И уште еднаш ќе си дозволам една вака можеби утопистичка идеја според мене, јас верувам дека тоа така треба да биде. Овие DRG начини за плаќање, значи диагностички групи според диагнози, диагностички сродни групи, така тоа може да биде својствено за плаќање само за секундарната болничка заштита. На терцијарното ниво, во вистинска смисла на зборот, ако сакаме врвно терцијарно ниво, да го имаме, тоа е врвот на пирамидата здравствена, на тоа ниво не треба да му се вреднува, да му се брои по време и по број на пациенти на тие што работат на тоа ниво, туку они треба да имаат високи плати и никој да не им брои дали денеска има 5, 1 или воопшто нема пациенти. Негова врска е да седи горе, да мисли, да контактира конзилиарно, интерсекторски, за комплицирани случаи, зашто само такви случаи таму треба да се регрутираат и да се лекуваат и да се бави со наука. Терцијарна здравствена заштита една држава треба да има исто како што има Уставен суд. И Уставен суд не ги плаќаат судиите по број на предмети. Највисоко ниво и највисок квалитет. Највисок квалитет и терцијарното ниво би требало такво да биде. А се друго кај што се плаќа по учинок, треба да биде оставено за секундарното. Затоа што ако вие направите мекдоналдизација и на терцијарното ниво, тоа значи на бескрајна лента да вртите пациенти, отиде терцијарноста. Како јас врвна услуга да направам за комплициран случај, кој што бара меѓусекторска консултација од повеќе области, колку време ќе ми треба мене за таа консултација? Разбирате? Да. Добро, професоре, ми се чини дека за здравствениот систем не треба уште една или до 2 до 3 емисии, не знам отприлика колку би биле, но колку е времето, ќе се видиме пак, се разбира. Ви благодарам за ова гостување. Благодарам на поканата. Ова беше професор Драган Даниловски. Останете со нас, продолжуваме со Дејан Митевски, градоначалник на општина Аеродром, веднаш после рекламите.